Хотел Манастир од Берово ја понесе престижната титула Амбасадор на традиционалното гостопримство и кулинарна автентичност на врвниот регионален настан Balkan Awards of Tourism Industry 2025, одржан во Софија, во конкуренција со водечки хотели не само од Македонија, туку од Бугарија, Грција, Србија и Косово. Балканските награди во туристичката индустрија се меѓу најрелевантните регионални признанија во туристичко-угостителскиот сектор, затоа што всушност самото жири е составено од професионалци кои ги следат трендовите, иновациите и квалитетот на услугите, нели, на понудата на целиот Балкан. И затоа токму овие награди пак се доделуваат врз основа на реални достигнувања, на реални резултати, на континуитет во работењето, на професионалноста на оние, нели, кои што се наградуваат и исто така врз нивниот докажан, веќе докажан квалитет. Затоа пак ова признание има и толкава голема тежина, бидејќи покажува дека она кое што го работи Хотел Манастир, некој го забележал, го препознал и исто така го вреднува и нешто што е најважно е конкурентно на ниво на целиот регион, на целиот Балкан. Ова признание е значајно не само за Берово и Малешевијата, туку и за целата земја. Верувам дека ова признание ќе го подигне на некој начин нивото во целата туристичко-угостителска сектор, особено во источниот регион, бидејќи кога еден мал хотел од мал град успева да влезе рамо до рамо со водечки хотели од, нели, од поголеми туристички држави, тоа е сепак и поттик дека и другите да се вложуваат повеќе и да ги воведуваат, нели, стандардите и да ги работат стандардите на квалитет, повисоки стандарди на квалитет, за да може да креираат едни автентични искуства, бидејќи денешниот туризам е во автентичното искуство на некој начин. Така пазарот расте, очекувањата растат, а Хотел Манастир во овие две децении докажа дека всушност и малите угостителски ентитети како нас, малите бизниси можат да диктираат и да станат репер за квалитет. Хотел Манастир е бренд кој пред ова признание беше предизвик за највисоко ниво во туристичко-угостителскиот сектор, одбележувајќи го на балканската туристичка мапа како место кое треба да се посети во првата прилика. Ова признание е доказ дека она кое што го работиме, кое што веќе го работиме две децении, а е символ на македонското, на традиционално гостопримство, на малешевската кујна, има моќ да го освои Балканот. Важно е затоа што и на некој начин не го представува само Хотел Манастир и неговиот тим, туку го представува и Берово, ја представува и цела Македонија, и тоа во едно најдобро светло, како место каде што навистина традицијата живее, ние докажуваме дека традицијата е жива и каде што квалитетот не е случаен, туку е принцип. А пак искрената срдечна услуга не е само еден начин на работа, туку тоа всушност се на некој начин и човечки особини, карактеристики. Така што за нас оваа награда не е само момент кој што го одликува Хотел Манастир, туку е дел од нашата на некој начин мисија, каде што ние ќе послужиме и како инспирација и како мотивација, не само за нашата локална заедница, туку и пошироко во регионот, бидејќи е потврда дека и еден мал бизнис од еден мал град може со вистински, нели, пристап, со многу посветеност, може да направи голема приказна. Формулата за 20-годишниот успех на Хотел Манастир е следната. Јас би рекла дека формулата за овој 20-годишен успех е едноставна. Многу посветеност и многу работа. Но секако и една искреност кон нашите гости и посетители, и една доследност и љубов многу за сето она кое што го правиме. Бидејќи тоа луѓето, гостите го очекуваат. Ние луѓето сме, нели, емотивни суштества и емотивно ги прифаќаме нештата, така да нема лажно претставување. Тоа е она кое што кај нас се препознава, туку само многу вложување, многу труд и и постојано, нели, ние тежнееме постојано да испорачуваме една извонредна услуга и понуда. Е, сега, нели, постојат и грешки, нормално, човечки е да постојат грешки, но да се сведат, нели, на минимални. И јас секогаш велам, во духот на христијанството се изразувам, дека оној кој што никогаш не згрешил, нели, прв да го фрли, нека го фрли каменот. Така да, и пак ќе кажам, нашата, да речеме, нашата понуда е вистинска, да, почитнувајќи, нели, од храната, која што се всушност специјалитети, но подготвени од локални намирници, од малешевските фарми и полиња. Така да, од атмосферата, од човечкиот срдечен, искрен пристап, па се до професионалната услуга. Која е пораката до сите сегашни и идни клиенти? Порака до нашите гости и посетители и оние кои што во иднина ќе бидат тоа, е дека се секогаш добредојдени и дека всушност навистина сме им благодарни многу за сите досегашни гостувања и посети, бидејќи тоа е всушност за нас најголемата награда која што за среќа еве веќе 20 години секојдневно ја добиваме и дека ние всушност на некој начин постоиме за да креираме за нив убави спомени и сеќавања и дека се надеваме дека токму тие, како и досега, повторно ќе ги вратат во наша посета.